Добар ден, Дневник 1 на регионалната одва телевизија. Охрид полн со туристи, денеска група имаше можност да бара бисер во заливот на Коските. Безбедносната ситуација и македонскиот менталитет се најчестите стереотипи кои кружат меѓу странските посетители на нашата држава. На локацијата на привремената автобуска, приватен инвеститор ке гради нова современа. Во очи на 8 март, Охрид раздвижен, се купуваат подароци. Одва денеска за символиката на цветовите. И оваа година продолжува да се спроведува мерката за практиканство за лица на возраст до 29 години. Синтетичките дроги не го заобиколуваат ни нашето подрачје. Ова се дел на станите кои ги обработуваше информативната редакција на Одва. Во Дневников вообичаено и избор на вести од светот и спортот. Гледајте не. Туристите во Охрид бараа скриен бисер во заливот на Коските. Раздвиженост по Охридската чаршија се купуваат подароци за 8 март. Поранешниот премиер на Италија Берлускони ја издржа својата казна. Охрид има свои уникатни препознатливи производи, како што е случајот со познатиот Охридски бисер. Воопшто, и нашата земја изобилува со свои уникатни производи и греота е да ни ги промовираме пред гостите, смета туристичкиот водич Лјупчо Јузмески. Семејството Филеви веќе е 5 години поред, а ова е 6-та година, како организира потрага по скриен бисер во заливот на Коските, кој го бараат туристите кои се во посета на Охрид. 5 години со ред Филеви преку својот бренд Охридскиот бисер го промовираат нашиот град. Туристичкиот водич Лјупчо Јузмески објаснува дека досега се дадени преку 100 бисери во соработката која има со семејството Филеви. Преку организирање најди го бисерот во заливот на Коските. Туристите кои ни доаѓаат се исклучително задоволни од самиот град, а особено нашите уникатни производи. Македонија е многу богата, може да се гордее со своите домашни производи и да ги потенцират на странските туристи кои доаѓаат во Македонија. А затоа тука сме ние, туристичките водечи на Република Македонија. Михајло Филев, собственик на Филеви, каде се изработува Охридскиот бисер, е особено горд затоа што со својот придонес го промовира градот во убаво светло. Во пресред на празникот на жената 8 март, особено ми е мило што имавме можност да го израдуваме понежниот пол денес, додава тој. Каде на наградни игра во заливот на Коските, каде што доделуваме еден прекрасен Охридски бисер, изработен од семејството Филеви. Во име на град Охрид, на Република Македонија, така да биде на еден позитивен сигнал за престојната сезона која ни доаѓа, доставиме добар печаток и добро обележе за сите културни вредности во Охрид и Република Македонија. Туристите кои денес беа во посета на заливот на Коските го бараа бисерот кој беше сокриен. Среќата да го најде и беше наклонета на Лилјана Јованович, која за прв пат е во посета на Охрид, а е од Црна Гора. И имала сам среќу да најдам овај бисер. Имав среќа да го најдам бисерот кој ни го подаруваат Филеви. Многу сум изненадена. Бисерот е преубав. Можност да стане собственик на прекрасен бисерен комплет имаше и друга туристка исто така од Црна Гора. Лилјана Василевич на поклон доби бисерни обетки и герден од страна на семејството Филеви. Таа истакна дека во Охрид се чувствува како дома и особено и е драго што луѓето се гостопримливи. Јако сум изненадена што сам добила овај. Многу сум изненадена што добив подарок од семејството Филеви. Овде е прекрасно и доаѓам скоро по 10-ти пат тука. Ратко Влахович, представник на туристичката агенција од Подгорица Интравел, истакна дека 6 години со ред се гости во овој град. Гостопримливоста во градот е на високо ниво воопшто и во Македонија. Ова со бисерот само го дополнува убавиот впечаток кој го имаат гостите кои дошле тука и си заминале со купу бави спомени, додава тој. Безбедносната ситуација и македонскиот менталитет се најчестите стереотипи кои кружат меѓу странските посетители на нашата држава. Сето ова благодарение на честите невистини кои се пласираат кај странските новински служби и медиуми, но со првото стапнување на туристите во Македонија, тие веднаш се соочуваат со љубезноста и гостопримливоста на нашиот народ и овие предрасуди паѓаат во вода, вели Климент Наумов, претседател на Сдружение на туристички водичи и подружници КЕЙ, и додава дека треба да имаме предвид дека сепак станува збор за контакт со луѓе каде е присутна субјективност во голема мера.
Патувањата се многу важни кога станува збор за рушењето предрасуди и стереотипи. Можноста да се движиме од едно до друго место ни овозможува поблиску да се запознаеме со тугите култури, традиции, навики и менталитети. Најчести стереотипи со кои се соочуваат туристичките водичи на групите со странски туристи се поврзани со безбедносната ситуација на нашата држава и со македонскиот менталитет. Председателот на Сдруженијето на туристичките водичи и подружници КЕЙ, Климен Наумов, вели дека сите овие погрешни слики кои се создаваат кај странците се благодарение на фактот што често се пласираат невистини од страна на некои странски новински служби и медиуми. А кога ќе дојдат туристите, тие се уверуваат дека баш македонците и граѓаните на Република Македонија се доста мирни, доста културни граѓани, љубезни, гостопримливи. Често пати нивните предрасуди паѓаат во вода. Меѓутоа, за секое правило постои исклучок, додава Наумов и вели дека понекогаш рушењето на угледот и менталитетот на една нација може да се поврзе со едно најобично лошо расположение на некој келнер, што би резултирало со целосно уништување на општата позитивна слика во очите на туристите кои ја посетуваат нашата држава. Меѓутоа, најчесто впечатоците кои ги оставаме се многу позитивни, што е лесно видливо на различните сајтови каде што гостите оставаат реакции во врска со нивниот престој. Туризмот и сите збиднувања во туризмот не може да се ограничат во една рамка, значи сепак станува збор за луѓе и контакт помеѓу човечки суштества. Има голема доза на субјективност. Праксата покажува дека многу туристи пред да одлучат да ја посетат нашата држава се консултираат со интернет сајтовите каде гледаат различни искуства од туристи кои веќе биле кај нас. По патувањето и самите оставаат реакции кои што се 75% позитивни. Силвио Берлускони ја издржа својата казна на која беше осуден поради даношна измама. Казната имено беше извршување на обштествено корисна работа, што всушност подразбирало Берлускони да работи по 4 часа неделно во еден дом за стари луѓе заболени од деменција. Поранешниот италијански премиер Силвио Берлускони, 78 години, ја издржа казната извршување на обштествено корисна работа, на која беше осуден поради даночна измама. Берлускони мораше да престојува за да работи по 4 часови неделно во еден дом за стари луѓе, помагајќи им на заболените од деменција. По враќањето во својот дом во близината на Милано, тој изјавил дека би сакал да продолжи со работата која му била наложена од страна на судот, за да им помага на немоќните, како и дека би сакал да го прави тоа секогаш кога ќе има слободно време. Поминатото време со болни луѓе, со волонтерите и со здравствените и со социјалните работници било вредно искуство, изјавил Берлускони. Тој беше три пати италијански премиер и се уште раководи со партијата Форца Италија, но неговите проблеми со италијанското судство се уште не се надминати. Идната недела Берлускони со своите адвокати одново ќе мора да се појави во судот околу старото обвинување дека наводно плаќал за секс на проститутки тинеџерки. Тоа би можело да предизвика ново судење на поранешниот премиер кој во 2011 година беше соборен од позицијата поради финансиската криза во која се најде Италија. Две години потоа со земјата управуваше техничко-експертска влада со која раководеше Марио Монти. На изборите пред крајот на 2013 година ниту еден од двата главни партиски политички блокови на десниот и на левиот центар не обезбедија доволно гласови за создавање стабилна влада, што предизвика долга политичка блокада која се разреши со создавањето на големата коалиција. Берлускони подоцна беше исклучен од парламентот откако беше осуден за даночна измама, но поради својата возраст не беше во затвор, туку од мај минатата година до сега извршуваше обштествено корисна работа. На локацијата на постојната привремена автобуска станица во Охрид, приватен инвеститор ќе треба да изгради нова со терминална зграда која ќе има приземје 4 ката и подкровје. Заинтересираните компании е необходно да достават банкарска гаранција за сериозноста на понудата во висина од 100.000 евра. Локалната самуправа објави оглас за продажба на градежната парцела со површина од 11.997 метри квадратни, а според деталниот урбанистички план 70% од површината на иниот објект ќе биде наменета за автобускиот терминал, додека 30% се предвидени за компатибилни класи на намена. Вкупната површина на Охридската автобуска станица ќе изнесува 58.367 метри квадратни, објави bild.mk. Заинтересираните компании е необходно да достават банкарска гаранција за сериозност на понудата во висина од 100.000 евра, а по завршувањето на лицитацијата е потребно да се поднесе и банкарска гаранција за изградба на објектот во износ од 100.000 евра.
Почетната цена на електронското јавно наддавање за градежната парцела изнесува 3170 денари за метар квадратен. Компаниите треба да ги достават пријавите за учество најдоцна до 8 април, додека истата ќе се одржи на 15 април. Реализацијата на долго најавуваната автобуска станица во Охрид ќе го реши проблемот со субстандардните услови на функционирањето на постоечкиот објект на претпријатието Галеб, кој всушност се состои од привремени монтажни градби. Во пресред на 8 март, Меѓународниот ден на жената, охриѓани расположени за подарување. За одва велат дека најчесто за овој празник подаруваат цвеќе, но знаат и во други прилики да подаруваат и сметаат дека не е само еден ден во годината, кога на жената треба да и се посвети внимание. Кога ќе подарувате цвет, информирајте се за символиката која во себе ја носи тој цвет. Низ Охридската чаршија денеска посебно изразена 8 мартовската еуфорија. Цвеќарите преполни со цвехиња, цвеќарките со полни раце работа. Се повеќе може да се забележат видно расположени граѓани кои купуваат цвеќиња и од поставените тезги пред Охридскиот чинар. Екипата на одва ги запраша нашите сограѓани дали подаруваат и што најчесто. Најголем дел од нив рекоа дека подаруваат цвеќе. Наравно, ова е, баш сме купили код вас овие лепи бисери. Да, цвеќе. Цвеќи на мајка ми, на баба ми, на тие, на најблиски. Корона спешува. Често подаруваме нешто така, цвеќе обично и така. Цвеќе се знае што се подарува. Но дали знаеме каква е символиката која секој цвет ја носи со себе? Најчесто подарувањеот цвет розата, ако е бела, ја симболизира убавината и шармот, додека со розевиот се изразува благодарност. Црвената роза испраќа порака на страст и љубов. Бамбусот како цвет е символ на посветеност и постојаност, додека хризантемата е олицетворение на љубовта и вистината. Но подарувањето на цвеќе како знак на внимание не треба да биде само за 8 март. Охриѓани велат дека подаруваат и во други пригоди. Жени добијат многу чешче поклони. Не сметаме за други празници, треба за други денови, мислам, не само празници. Секој ден. 8 март секој ден е за жената, меѓутоа ако не е секојдневно, тоа џабе ти е само 8 март ако го правиме. Во секој поглед треба пажња во секој момент да се даде. Така да дојде, тоа 8 март е останато. Иначе аз си подарувам по други поводи, роден ден, такви работи, например, или годишнина некоја, ама скромно. Кога и да подарувате, нека биде тоа од срце. Искажете ги вашите чувства, почит и внимание кон личноста на која и подарувате преку вистински одбран цвет или друг поклон. Две вести од светот во саботното издание на Дневникот. Руски конвој кој се состои од 20 возила со повеќе од 200 тони хуманитарна помош во храна и лекови стигнал во Донецк. Оваа помош е наменета за семејствата на починатите рудери во експлозијата на рудникот за Сјатко. За 10% ќе биде намалена платата на рускиот претседател, премиерот, јавниот обвинител и на претседател на Комисијата за истрага на Русија, соопштил Кремљ. Руски конвој со хуманитарна помош за семејствата на починатите рудари во експлозијата на рудникот за Сјатко и населението на Народната република Донецк на истокот на Украина стигнал во Донецк, потврдил денес портпаролот на Руското министерство за вонредни ситуации. Рускиот конвој се состои од 20 возила со повеќе од 200 тони хуманитарна помош во храна и лекови, изјавил портпаролот. Тој прецизирал дека ова е вонреден конвој кој итно е упатен на основ на наредба на рускиот претседател Владимир Путин, за да може да се упати помош на семејствата на настраданите и повредени рудари, пренел ТАС. Руското министерство исто така претходно упатило и тим специјалисти за пружење помош на семејствата на починатите и повредени рудари во Украина. Експлозијата во рудникот за Сјатко се случи на 4 март. Во несреќата загинаа 33 рудари, а 15 беа повредени. Се верува дека несреќата била предизвикана од високата концентрација на гасот метан. Во моментот на несреќата во рудникот имало 230 луѓе. Рускиот претседател Владимир Путин потпишал декрет за намалување за 10% до крајот на 2015 година на платите на рускиот претседател, премиерот, на јавниот обвинител и на претседателот на Комисијата за истрага на Русија, соопштил Кремљ. Промените стапуваат во сила од март до 31 декември 2015 година.
Путин исто така ги намалува со 10% платите на администрацијата на Кремљ, државните службеници и на судот на ревизори. Портпаролот на Путин Дмитри Песков изјавил дека одлуката е привремена и се должи на моменталната економска ситуација. Ако ситуацијата не се промени значително, овој период ќе биде продолжен. Ако има промена на подобро, тогаш нема да има причина за продолжување на рокот по крајот на годината, објаснил тој. Според изјавите за приходите за 2013 година, Путин заработил 3.672.208 рубљи. Премиерот Дмитри Медведев 4.259.525 рубљи. Тоа значи дека председателот добивал по околу 306.000 рубљи месечно, а премиерот околу 355.000 рубљи, прецизирал ТАС. И оваа година продолжува да се спроведува мерката за практиканство за лица на возраст до 29 години. Годинава ќе бидат опфатени нови 1000 лица, а почнувајќи од 4 март, огласот е отворен за сите заинтересирани практиканти и работодавачи, вели раководителот на Агенцијата за вработување во Охрид Јован Батковски. Тој додава дека сите заинтересирани за мерката за самовработување од идеја до бизнис да побрзаат со апликациите, бидејќи рокот истекува заклучно со 10 март 2015. година. 1000 млади лица до 29 годишна возраст ќе бидат офатени со програмата за практиканство. Почнувајќи од 4 март, Агенцијата за вработување спроведува активната мерка, односно програма за практиканство, како прво работно искуство до вработување на млади лица до 29 години. Во оваа програма може да учествуваат сите регистрирани работодавци кои не припаѓаат на јавната или државната администрација, вели директорот на Агенцијата за вработување во Охрид Јован Батковски. Целта на оваа програма е младите лица до 29 години да стекнат практични знања и искуства, што ќе им послушат како основ и можност за полесно вклучување на пазарот на труд, односно за нивно вработување. Апликациите за интересираните може да ги поднесат во писмена форма или по пошта до Агенцијата за вработување. Огласот е отворен и нема рок, а образците и изјавите за подготвеноста за вклучување во овој проект ќе бидат евалуирани на секој 20 дена, почнувајќи од денот на објавување на огласот за оваа мерка. По завршувањето на периодот на практиканство, доколку работодавачот утврди дека тие квалификации, вештини, знаења кои ги стекнал практикантот во периодот од 3 месеци одговараат на потребите на работодавачот, тогаш може да го вклучат во работен однос. Во овој период, додека трае практиканството, им му се обезбедува средства на практикантот во износ од 6200 денари во бруто износ, со вклучен осигурување во случај на повреда при работа и професионално заболување, како и персоналниот данок. Практикантот добива месечен надомест во износ од 5029 денари, додава Батковски. Постоеше голем интерес и минатата година за оваа мерка, а дел од практикантите се вклучува во директен работен однос. Батковски апелира до сите кои сакаат да се вклучат во проектот за самовработување од идеја до бизнис, грант во висина од 3000 евра да побрзат, бидејќи рокот за аплицирање истекува заклучно со 10 март 2015 година. Појавата во поново време на синтетички дроги не го заобиколува ни нашето подрачје, вели професор доктор Стефан Буџаковски. Оваа дрога е поопасна заради фактот што предизвикува психичка зависност и неретко води до предозирање на лицата која консумираат. За жал, во Охрид од година во година бројот на лица кои консумираат психотропни субстанции се зголемува. Синтетичката дрога зема се поголем замав. Нашата земја представува транзитно подрачје низ кое поминува секаков вид дрога, а во поново време новина се синтетичките дроги кои за жал се повеќе се присутни и кај нас, објаснува професор доктор Стефан Буџаковски. Во нашиот град досега забележани се сите видови дроги, вклучително и сите како стари, така и нови синтетички дроги, чија употреба на крајот најчесто заради предозираност води до смрт, додава професорот. Тие се синтетички дроги кои најчесто го дрмаат организмот, им прават многу големи штети. Иако младите мислат дека, како што беа едно време тренд екстазите, дека со консумирање на екстаза имате поголем допир со музиката, па сте повесели и така натака, меѓутоа после тоа има низа последици. Она што е најголема опасност кога станува збор за синтетичките дроги е фактот што содржат многу хемикалии и предизвикуваат силна психичка зависност кај корисниците на дрога. Впрочем, оваа зависност е и најопасна, а постои физичка зависност и толеранција, вели Буџаковски. Тој додава дека експериментите со синтетичките дроги започнале со појавата на екстазите, но се уште продолжуваат и го освојуваат пазарот низ светот. Кога што дрога веќе почна да го развива тој пазар, односно да ги мотивира оние кои што работаат со хемиските процеси да изработуваат дроги кои што
ќе постигнуваат поголеми ефекти кај консуматерот во моментот и подолготрајно. Такви се овие видови на дроги. Синтетичката дрога има долготраен ефект и засилено дејство, што е показател дека и предизвикува поголеми последици. Најмногу трпи и се оштетува нервниот систем, што често води до предозираност, објаснува професорот. Во Охрид бројот на корисници на психотропни субстанции се зголемува од година во година. Победа за женскиот ракометен клуб Вардар на гостувањето во Лјубљана, каде синоќа одигра надпревар од рамките во Лигата на шампионите. Нов пораз во сеха Лигата запиша македонскиот шампион Металург на гостувањето кај Босански Борац во О2 и за синокешните надпревари во НБА Лигата, каде се одигра 12 нови надпревари. Домакините на 9 од дуелите го оправдаа настапот пред својата публика, а како гости до победа стигнаат имовите на Јута, Феникс и Бостон. Ракометарките на Вардар со убедлив триумф се вратија од гостувањето во Лјубљана, каде го совладаа тимот на Крим со 47-29. Вардар ке од досегашните одиграни надпревари имаат освоено 9 бода и се наоѓаат на третата позиција веднаш зад Будучност и Динамо Синара, кои се на првата и втората позиција. Последниот надпревар ЖРК Вардар го играат на домашен терен на 14-ти овој месец против екипата на Динамо Синара. Ракометарите на македонскиот шампион Металург синоќа на гостувањето во Босна и Херцеговина претрпеа нов пораз во рамките на сеха Лигата, со што ги намалија шансите за пласман на завршниот турнир во Веспрем. Домашниот тим имаше предност во текот на целиот надпревар и сосема заслужено стигна до третата победа во сеха Лигата оваа сезона. Ратко Николич од тимот на Борац беше најефикасен на теренот со 8 постигнати голови, додека во составот на Металург најефикасен беше новодојдениот играч Јања Војводич со 5 стигнати голови. Вечер во вториот македонски тим и актуелен шампион во сеха Лигата, Вардар е домаќин на лидерот на табелата Веспрем, а надпреварот ке се игра во спортскиот центар Јане Сандански со почеток во 20:15 часот. Кошаркарите на Атланта ноќеска постигнаа нова победа откако пред своите навивачи го совладаа тимот на Кливленд. Македонскиот интернационалец Перо Антич на паркетот помина нешто повеќе од 6 минути, но не успеа да запише ниту еден поен. Атланта мечот го започнаа фуриозно, добивајќи ја првата четвртина со 36-19, но до крајот на третата четвртина играчите на Кливленд успеа да се вратат резултатски. Последната четвртина јастребите ја добија со 25-18, а со тоа ја потврдија победата од 106-90. 67. Шест играчи кај Атланта имаат двоцифрен број поени, а најефикасен беше Ал Хорфорд со 19 реализирани поени, на кој додаде 9 скока и 6 асистенции. Во тимот на Кливленд, а воено и на надпреварот беше Кайри Ирвинг со 20 постигнати поени, додека Леброн Джеймс реализираше 18 поени, 6 скока и 8 асистенции. Возбудлив дуел каде победникот се решаваше после едно продолжение одиграа екипите на Бруклин и Феникс. Неци на 5 минути и 40 секунди до крајот на надпреварот имаа предност од 15 поени и се чинеше дека ќе стигнат до нова победа, но играчите на Феникс со серија од 16-1 го изедначија резултатот на 92-92 и се избориа за продолжение. Во дополнителниот дел, играчите на Феникс одиграа далеку подобро од домакините и го добија со 16-8 за надпреварот да заврши со конечни 100-108 и нова 33-та сезонска победа. Моментално Феникс се наоѓаат на 10-та позиција, а Бруклин на 11-та позиција во источна конференција. На останатите 10 надпревари се постигнаа следниве резултати: Шарлот Торонто 103-94, Индиана Чикаго 98-84, Орландо Сакраменто 119-114, Филаделфија Јута Џез 83-89, Вашингтон Мајами 99-97, Хјустон Детройт 103-93, Мемфис Лос Анџелес Лейкерс 97-90, Њу Орлеанс Бостон 98-104, Сан Антонио Денвер 120-111 и Голден Стејт Далас 104-89. Mm-hmm.
Во Македонија денеска преовладуваше облачно време со врнежи претежно од снег, особено во источните делови од земјата. Во земјава ќе дува умерен ветер од северен правец. Од понеделник следува период на стабилно и суво време со негативни утрински температури, а дневните ќе бидат во благ пораст. На одва следува метео. Почитувани на телевизија ОДВА, гледавте Дневник 1. Останете на оваа фреквенција, имајте пријатно попладне со програмата на телевизија ОДВА.